Децата и тинеджерите се повеки го користат интернетот за се и се што. Тие преку него се стекнуваат со нови информации, знаења и вештини. Но исто така, тука може многу често да биде нападната и нивната приватност, како и приватноста на нивните семејства. Овој напад е познат уште како сајбер насилство или сајбер булинг. Како против сајбер насилството? Дознајте повеќе во оваа емисија. Онлайн насилство се случува кога децата и тинеџерите користат технолошки уреди и преку нив објавуваат навредливи слики и содржини со цел само за да навредат или повредат други личности. Сајбербулингот постои кај нас, за жал. Страшно, навистина страшно. А токму тоа не треба да го прават. Тоа се стресови кои многу негативно влијаат врз децата. Родителите треба да бидат во тек со активностите на своите тинеџери. Имам дилема, Бобан. А што е со оние родители кои се компјутерски неписмени? Сајбербулинг или сајбернасилство. Колку често се случува особено во училиштата, помеѓу децата, како тоа влијае на нив и како да се препознае? Децата е многу полесно да се однесуваат на пристојно на интернет отколку и во живо. Конова придонесува измислувањето на прекар, за да не се открие вистинскиот идентитет. Онлайн насилство се случува кога децата и тинеџерите користат технолошки уреди и преку нив објавуваат навредливи слики и содржини со цел само за да навредат или повредат други личности. Сајбербулингот постои кај нас, за жал. Најчесто момчиња или девојчина добиваат навредливи пораки за да бидат понижени. Тоа е најчесто заради забава, завист или љубомора. Страшно, навистина страшно. Децата се повлекуваат и никому не кажуваат. А токму тоа не треба да го прават. Треба да им кажат на родителите да ги зачуваат сите навреди кои ги добиле преку своите пошти и да пријават. Тоа се стресови кои многу негативно влијаат врз децата. Во светот, па и кај нас во соседните држави, се случило многу деца да се го одземат с животот. Тоа не смееме да го дозволиме. Насилството кое се врши преку интернет се нарекува сајбернасилство. Тоа е општ термин кој вклучува комуникација со користење на модерни технологии, со намера да се нанесе штета на поединец или група на луѓе. Сајбербулингот е насилство во кое жртвите и сторителите се малолетни лица. Се разликуваат два вида на насилство меѓу врсници. Првиот тип се однесува на директно насилство извршено од малолетник, а вториот тип вклучува малтретирање преку трето лице. Сајбернасилството може да се манифестира на неколку начини, како што се вознемирувачки пораки испратени преку SMS, електронска пошта или чет, променета лозинка или некои лични информации на профилите, објавување невистини или озборување на жртвата, испраќање несоодветни вознемирувачки фотографии или содржини, поставување на анкета или прашалник за жртвите на насилството, создавање на лажни профили за кражба на лични податоци на жртвата. Малтретирањето преку посредници се врши преку лице кое обично не знае за тоа. Најчестиот пример е дека сторителите доаѓаат до лозинката на едно од профилите на жртвата и го преземаат профилот за да навредат друг. Поставуваат различни огласи или споделуваат несоодветни содржини. Се представуваат како личноста чиј профил го презеле. Децата не размислуваат за тежината на она што го направиле, бидејќи екранот е оној што ја создава бариерата и физички не може да ја видат реакцијата на другата личност и колку тие ја повредиле. Тие се водени од логиката дека за работите што ги прават на интернет, тие не ја сносат одговорноста како што е тоа во вистинскиот живот. Групите на омраза, во кои се озборува и се навредува, се разменуваат пораки, фотографии, цртежи и видеа на сметка на жртвата. Содржината брзо се шири и се споделува, со цел да се посрамоти одредена личност пред што е можно повеќе деца. Истражувањата покажуваат,
дека голем број деца били изложени на сајбер малтретирање повеќе од еднаш. Децата кои претрпеле било каква форма на насилство покажуваат дека тие се под многу голем стрес и самите многу лесно стануваат насилници. Девојчињата се повеќе се изложени на насилство, но исто така се и почести сторители од момчињата. Последиците од насилството често се сериозни и долгорочни, затоа не смееме да ги занемариме. Сериозно е заради тоа што се врши по писмен пат и на тој начин жртвата секој пат кога ќе прочита се вознемирува. Живиот збор има помала тежина, затоа што децата брзо забораваат. Родителите треба да бидат во текст со активностите на своите тинејџери. Добро би било компјутерот да биде поставен на некое видливо место во домот. Родителите треба да бидат отворени кон своето дете, за да му кажат детето се што го загрижува. Долгото задржување на интернет доведува до тоа децата да стапуваат во контакт со сајбер насилници, со хакери и други предатори кои што се на интернет. И заради тоа често се и мета на сајбер булинг. Сајбер булингот е насилство кое што значи се одигрува на социјалните мрежи кога не го знаеш тој што е друг насилникот од другата страна. Најчесто тоа е со навреди, закани, со најразлични најразлични видови на насилство тука постои, кои што веќе се изкласифицирани видови на насилници и видови на жртви на сајбер насилство. Во нашето училиште беа организирани голем број на работилници, каде што се зборуваше за позитивни и негативни страни на интернетот, а секако и многу за сајбер насилството, каде што може децата да разговараат отворено за некои случаи што им се случувале, а тие се многу. Многу често во некои групи кои што се ги составаат сега децата, во нив многу често се навредуваат измеѓу себе. Можда во реалниот живот сето тоа се премолчува, но на социјалните мрежи многу тогаш и се употребуваат стварно погрдни зборови, кои што ние низ работилниците децата ги пишува и после кога ги пишуваат тек тогаш или ги изговара им беше, тогаш се соочуваја за колку се тие зборови грди или навредливи. А може би со тастатурата тоа не го почувствуваат, не го чувствуваат некако. Пишуваат најразлични зборови. Но кога ги читаат тие зборови, често имаше и вулгарни, навредливи зборови и тогаш тие, значи некогаш им беше срам да ги изговараат, значи многу е полесно да ги пишуваат, значи тие доаѓа стануваат свесни дека колку е лесно да се пишува, но како потоа се почувствуваат тие зборови, како се чувствуваат на себе. Сајбер насилството, значи како поим кој што во послен како насилство сега се јавува, многу често може би некогаш не го ни препознаваат ни тие што се соочуваат како жртви, но ако некој се почувствува како жртва со постојано добивање на негативни во негативна конотација зборови, вулгарности или веќе и закани, ќе те претепам и така натаму, тогаш мора да се делува едукативно и од страна на родителите и од училиштата, службите, дека детето мора да знае дека може да се обрати најпрво, да каже на родител или наставник, на членовите од педагошко-психолошката служба и веќе и до директорот, и да се знае дека сето тоа се пријавува во полиција, каде што најчесто се открива насилникот, сајбер насилникот, иако повеќето мислат дека тоа е скриен и многу тешко се открива и може да подлежи на понатамошни, сигурно кога ќе биде откриен. Закон не е уште донесен, но се надеваме дека ќе биде донесен и таков закон за казнување на такви насилници. Родителите играат многу значајна улога и во појавата или развојот на интернет зависноста, и тие се оние кои што треба да го контролираат детето колку треба да седи на компјутер, значи времето не смее да биде подолго од 2 часа. Но сите ние живеејќи во оваа технологија и родителите се збунети од напливот на таа технологија и не знаат значи дека тоа време треба да се ограничува или дека можеби ќе има, можеби ќе дојде до таа интернет зависност. Значи сите сме ние некако и возрасните затечени од цела ова некоја цивилизациска промена да ја наречиме. Но секако треба многу голема контрола. Голема контрола врз тоа детето со кој комуницира на интернет
и да видат како се однесува, ако се јавува некое повлекување или некој вид на депресивност, кое што се огледува на различни начини, тие сето тоа да преземат или да обично да зборуваат со своето дете на таа тема, какви позитивни и негативности носи интернетот, дека секогаш зад некој профил не стои некој добронамерник кој што може да го заведе детето или да му закажува состаноци. Значи мора да се води многу голема контрола за тоа со кој разговара детето, мора родителите да бидат присутни и да знаат што се случува на во тој свет на интернет. Имам дилема, Бобан. А што е со оние родители кои се компјутерски неписмени? Родителите не треба да даваат отпор, нека ги тера децата да им објаснуваат се во врска со технологија. А мислиш дека тоа ќе им помогне? Од некаде мора да се почне. Родителите биле стрпливи кога ние сме учеле да зборуваме и одиме, сега ние ќе бидеме стрпливи кога ќе ги учиме со технологијата. Родители се родители и да не се разбираат во технологија, тие мора да го следат својот инстинкт. Веднаш ќе знаат кога нивното дете е во опасност. Децата никако и никому не смеат да го кажат својот паспорт. Понатаму, децата мора да се насочуваат и контролираат истовремено да користат само безбедни, така наречени безбедни интернет мрежи, каде што се врши селекција на содржините кои што се пуштаат на интернет. Така, например, во соседството ние имаме програми за селектирање на содржините кои што може да дојдат до деца. NetKids е една од таквите програми или Google Kids, кои што упатува на можност користење и абсолвирање, консумирање само на позитивни содржини, стриктно наменети за деца. Понатаму, тие никако не смеат да истакнуваат јавни податоци и лични податоци за себе, за своето семејство, како што е улица, број, адреса, телефонски број и така натаму, бидејќи на тој начин ја штитат приватноста и собствената и на собственото семејство. Понатаму, доколку се забележи дека има продав на негативни содржини или пораки, како што се пораки на изјавување романтична љубов или пораки за средба, или мора да соопштат на родителите за ваквите, да кажам, опасни пораки и да се пријави во соодветни тела и провайдерите дека има обиди за навлегување во детската психа или во детскиот живот. Понатаму, селектирање од самите провайдери на ваквите негативни содржини, што секако во едни услови на доверба и секојдневен надзор од страна на родителите, тие треба да бидат родителите, мислам, треба да бидат првите кои што ќе осознаат за една ваква опасност за своите деца. Последиците може да бидат многу погубни. Имаме пример во странство, каде што после 2-годишно контактирање на социјалните мрежи од страна на предатори и на некој начин заведување на малолетното лице, тоа е поканато на состанок, после што е силувано. Случајот во Србија, имаме случаи на наведување на самоубиство, посебно ваквите случаи се и обиди за вакви случаи се присутни во Соединетите Американски држави, па и извршување на самоубиство од страна на млада девојка која што од предатор кој што користи лажен профил, најпрви незаведена, потоа омаловажувана и едноставно наведувана на самоубиство. Ќе се сетиме пред 5-6 години имаше случај на кружење, на прашање кај младите и тоа за жал од страна на педагог. Значи, едновремено пуштање на анкетно прашање дали младите лица би се самоубиле и ако би се самоубиле, на кој начин тоа би го сториле, што еве на вистина значи
и текако голема опасност за децата кои што во тој период се во фаза на биолошки, психолошки, социјален раст, развој, созревање и кои што токму заради тоа не може да управуваат со својата болја и најреално да ги сватат работите, а со тоа и опасностите, што значи една интелектуална сфера во развој која што мора да се штити и да се контролира во таквата насока. Родителите се тие кои што како што ги учат децата да поминуваат улица на рана возраст, така мора да ги учат и на опасностите и заштитата од интернет опасностите, поготово интернет насилство и интернет дневнење, на тој начин што отвара двојна сметка. Тоа е можно преку Google, што значи во секој момент да имаат увид во тоа што децата работат на интернет, со кого контактирале, какви пораки оставаат, да ги советуваат секако за заштита на личните податоци на интернет, да имаме интересен совет исто од страна на психолог од соседството, вели пренесете го интернетот и компјутерот во дневната соба. Што значи постоја надзор, бидејќи децата во тој контакт со непознати, поготово непознати лица на интернет, постојано се виктимизираат и тоа пред очите на собствените родители. Значи, при едни домашни услови, да кажеме и хармонична атмосфера, опасноста демне, бидејќи предаторите навлегуваат во домовите на децата и на тој начин се обидува да го стора тоа што го наумиле како испервертирани умови, да кажам. Понатаму родителите мора да создадат односи на доверба и на разговор, постојан разговор за тоа со кои и како комуницира децата и да на крај доколку опасноста излезе на површина или доколку се воочи, што би требало да се воочи благовремено, да реагира до надлежните институции и до полицијата, во одредени случаи до обвинителството. Што се случи, зашто се тажно? Ради. Како може вакви работи да пишуваат? Не знам, на вистина не ми е јасно. Е, што правите? Ништо. Што се случува? Погледни што пишуваат, безобразно. Како не име страм, кој го напишал ова, па би нема домашна култура? Не знам како може 13 годишни деца пишуваат вакви работи. Како да им кажам на моите? Ова е за кај психологот. Ајде да одиме. Браво што собра храброст и дојде да се посоветуваш. Веднаш ќе го викнем ова девојче. А се скаравте ли нешто за да напишувам по нешто на социјалните мрежи? Не се скаравме. Јас мислам дека знам. Кажи девојче. Мислам дека љубоморна затоа што таа единствено доби петка на тестот и наставникот ја пофали. Да, се сетив и рече радувај се, нема да ти биде за долго. Ова е многу сериозна работа. Секој треба да знае што може да предизвика ако напише лоши работи или невистини за некој друг. Дури и сите да знаат дека не е вистина, психичкиот стрес и срам е голем. Не се грижи, јас утре ќе го средам ова и ќе ги повикам вашите родители. Ние пронајдовме 11 факти за сајбербулингот. Околу 43% од децата биле жртви на онлайн булинг. На еден од четворица им се случило повеќе од еднаш. 70% од студентите забележале константен онлайн булинг. Над 80% од тинеџерите користат мобилен телефон, со што тој станува најчест медиум за онлайн булинг. 68% од тинеџерите се согласуваат дека интернет булингот е сериозен проблем. 81% на млади луѓе сметат дека онлайн булингот може да помине многу полесно отколку булингот во живо. 90% од тинеџерите кои виделе интернет булинг рекле дека не презеле ништо околу тоа. Само една од 10 жртви на булинг ги информираат родителите или некоја постара личност.
Девојките се два пати повеќе подложни да бидат жртви на сајбербулинг. Околу 58% од децата признале дека некој им кажал нешто злобно или повредувачко на интернет. Повеќе од 4 од 10 деца рекле дека тоа се случило повеќе од еднаш. Жртвите на булингот се 2 до 9 пати посклони за да извршат самоубиство. Околу 75% од студентите рекле дека посетиле веб страна што повредува друг студент. Решението не е да се игнорира сајбернасилството, туку да се едуцира децата да се однесуваат попристојно на интернет. Голем број деца и тинеџери не се свесни што може да предизвикаат навредливите зборови во реалниот свет. И секако, тука со родителите будно да ги следат своите деца. Тука крајот на шестата емисија, се гледаме во наредната кога ќе ви откриеме нови тајни од виртуелниот свет.